Begotten of the Father before all ages, light of light, through God, begotten, not made, on one essence, with the Father, by whom all things were made, who for us men and for our salvation came down from heaven, and was incarnated of the Holy Spirit and of the Virgin Mary, and became man, and was crucified for us under Pontius Pilate, and suffered and was buried, and rose again on the third day according to the Scriptures, and ascended into heaven, and is seated at the right hand of the Father, and shall come again with glory to judge the living and the dead, whom kingdom shall have no end. And in the Holy Spirit, the Lord, the giver of life, who proceeded from the Father, who with the Father and the Son together is worshipped and glorified, who spoke by the prophets, in one holy, universal, and apostolic church, I confess one baptism for the remission of sins. I look for the resurrection of the sins, of the dead, and the life of the age to come. Amen. Amen. Господи, иже пресвятаго Твоего Духа,
Третий час апостолом Твоим испослави, того благино Ти ни од нас, обнови нас, поняшитися. Сердце чисто, дивни у ми Боже, дух правилно утрове мое. Господи, иже пресвятаго Твоего духа, третий час апостолом Твоим испослави, того благино Ти ни од нас, обнови нас, поняшитися. Сердце чисто, дивни у ми Боже, и дух прави обнови утрове мое. Господи, иже пресвятаго Твоего духа, третий час апостолом Твоим испослави, того благино Ти ми од нас, обнови нас, поляшитися, утвержи мене од лица Твоего, и духа Твоего ће таго да Ти ми од мене. Уште Ти ја принесуваме ова разумна и бескрвна служба, и те повикуваме, и молиме, и преколнуваме, и спрати во Твојот дух свет на нас и на овие предложени дарови, и направи го овој леп, чесно тело на Христа Твој. А ова што е во оваа чаша, чесната крв на Христа Твој, и претварајки ги со Духот Твој свет. На оние кои се причестуваат со овие свети тајни, да им бидат за трезвеност на душите, за ослободување на гревовите, за заедница со светиот Твој дух, за исполнување на Царството Небесно, за смелост кон Тебе, а не за сутер и досуда. И уште Ти ја принесуваме ова разумна служба за починатите во верата, пророци, правоци, отци, патриарци, проповедници, апостоли, евангелисти, маченици, споведници, подвижници, и за секој дух праведен кој се исполнил во верата. Особено за пресветата, пречиста, преблагословена, славна владичица наша Богородица и присно Дева Марија. Пречетно и великолепно име на Отца и Сина и Светиот Дух, сега и секогаш и во веки веков.